се порамнуваат сметките стари 18 години во Делчево, меѓу главните партиски актери кои си ја предаваа меѓу себе локалната власт. Градоначалникот Шехтански тврди дека Делчево е задолжено во 98-ма со договорот за изградба на булеварот во должина од 900 метри, кој првично бил проектиран на 24 милиони денари. Договорот гласел првично, општината да плати половина од сумата, половина да ја плати фонд за патишта. Фонд за патишта го плаќа својот дел. Значи, општината ги како одговорност презема тие 12 милиони остаток и анексот од нешто повеќе од 16 милиони. Но според опозицијата која за вината на акумулираниот долг ги обвинува и градоначалниците од ВМРО-ДПМН, Шехтански не треба да се навраќа на ланскиот снег, туку да го следи примерот на раздолжување од другите општини. За пример, општина Виница, која што исто имала долг и таму е градоначалник од провиненција на ВМРО-ДПМН, па успеале некако да го сервисираат долгот. Истото тоа му беше предложено од моја страна на градоначалникот на општина Делчево, кој што едноставно одговори, значи јас мора нешто да направам во општина Делчево, а не да ја раздолжувам општината. Небулозни се тврдењата на опозицијата дека некои други можеле да го сервисираат тоа во минатото. Тоа што помине преку извршител, значи извршно решение, значи одземање на имот на општина Делчево. Само така тој долг може да се сервисира. Видите, излезот тоа е така како што е, со тек на време да се намалува неутужениот долг. Тоа што е утужено, ја веќе се разговара со доверителите да се изнедуваат други решенија. Ние можеме да разговараме со сите кои што ќе пројават интерес како тоа да се надмине. Меѓутоа во моментот е тоа, ние сме насочени исклучително. На изјавата на опозицијата поврзана со долгото 98 реагира и од општинскиот комитет на ВМРО-ДПМН. Ја дементираме лагата број 1. Председателот на ВМРО-ДПМН во 1998 година не беше министер за финансии, туку министер за трговија и немал никаква врска со исплаќање на пари за кој е направен главниот долг на општина Делчево, кој до ден денес го блокира буџетот на општина Делчево. Не били исплаќени само по 100 денари на општина Делчево. Исплатен е целиот договорен износ од 50% од договорот или 12 175 019 денари за извршените работи од страна на градежното предпријатие Гранит на име на тој договор. Пандорината кутија за долгот на општина Делчево се отвора откако Шехтански побара ново задолжување на општината од 33 милиони денари. Инаку за одговор на прашањата за долгот на општината, телевизија Стар чекаше неколку дена, па откако опозицијата ја обвини централната власт на ВМРО-ДПМН за акумулирање на долгот од 98 од општина Делчево се одважија да одговорат. Делчево само на Гранит заедно со каматите должи 240 милиони денари или приближно околу еден годиш буџет на Делчево.